сите на сцена. Оди си и не враќај се веќе. Не одам никаде. Не доаѓа предвид. Нема да ги слушам овие нагреди. Напреди, нагреди. Не е тешко. Навреди. Не се прави паметен зашто знаеш да изговориш еден збор. Јас? Господине, знам да изрецитирам цел монолог без грешка. Без грешка. Без грешка? А? Не, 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 не. Ќе те видиме кога ќе го облечеш твојот глупав костум. Стефани ќе се воодушеви. Ќе се одушеви од твоите смешни мустаки? А? Ова се вистински мустаки, ги направив од метлата. Ајде, да не задоцниме. Одиме. Ау! А? Здраво, Стефани. Ние сме. Здраво, Стефани. Јас сум. Пет, Стен, вас ве чекавме. Здраво, Пет. О, боцкаш. Здраво, Стен. А, може? А? А? Што? Ете, уау, одлично ти стојат. Знаев дека ќе ти се допаднат. Не, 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 не. Пробата почнува по 5 минути. Сите на своите места. Здраво, момци! Жан-Лук, што правиш ти овде? И ти учествуваш? Не, Стефани ме замоли да ѝ помогнам околу декорот. Ја гледаш метлава? А, многу сте убави. Благодарам, Жан-Лук. Но, дај ми ја. Дај ми ја. Дај! Благодарам. Ќе се видиме на сцената. Станете, маркизо д'Естен. Уште не знам кому да му го дадам срцето. Мене, госпоѓице Диди. Никој не е подостоен за тоа. Не! Не е точно! Не е точно! Боже, мускетарот Петањан! Ви стојам на услуга и со сето срце ќе ми платиш за ова. Што? Маркизо д'Естен, одете си и не враќајте се веќе. Оди си ти, дебел мускетару. Од каде да си дошол? Оди си веднаш и не враќај се. Не мрдам одовде, не доаѓа предвид. Нема да ги трпам тие навреди. Навреди! Браво, Пет. Тоа беше тешка реплика. Добро, доста го фалиш. Петањан! Ако не се откажувате од неа, ве предизвикувам на двобој. Го прифаќам вашиот предизвик. Ќе има! На здравје! Двобој! Боже, тоа е страшно! И тоа поради мене! Извинете, госпоѓо, но се случи нешто страшно. Дојдете брзо! Во вашата бања има поплава. Поплава! Двобој! Колку е суров овој свет! Пс, пс. Жан-Лук! А? А? Што? А, еве, еве. Нема ли друго решение? Не може ли да го откажете двобојот? Не, невозможно. Мора да има двобој. Да видиме кој е посилен. Еве го оружјето. Одберете си побрзо, зашто мора да се погрижам за цевката. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10! Одвратно, целиот ме извалка. Ха-ха-ха! Го погодив! Ха-ха-ха! Го погодив! Навистина? Вкусна е, нели? Каков вкус имаше твојата? Банана! Банана! Престани, Пет! Помош! Не боцкаш! Продолжуваме, Жан-Лук! Продолжуваме со третиот чин! Поплава! Вода! Ми ја уништи дневната соба! Ми го уништи тепихот! Госпоѓо, качете се на столчево, јас брзо ќе се вратам. Госпоѓице Диди, што се случува? Изгледа сте во голема опасност. Петањан, ја гледате ли целата оваа вода? Чекајте, знам што ви треба. Само јас можам да ве спасам. Оставете го него. Дојдете со мене. Ха! Еве, јас ќе ве спасам со мојот чамец. Не може. Јас стигнав прв. Мојот чамец е многу посигурен од вашата гума. Ха, погледни си го сега својот чамец, глупак. Што му е? Ти бе, го смени сценариото и ми го дупна чамецот. Готов си, маркизо д'Естен! Не, не менувај го сценариото. Не менувај го сценариото, бе. Помош! Помош! Еве го, госпоѓо. Што прави тој овде? Ова е вашиот херој, госпоѓо. Тој ја запре поплавата. Ајде! Јас сум водовоџијата. Каква среќа! Вие сте мојот спасител. Вам ќе ви го подарам своето срце. Да, го изменив крајот, вака е подобро. Поплава, фотоинсталатер, бидејќи Жан-Лук беше овде. Да, да, секако. Да, бидејќи Жан-Лук беше овде.